За три дена, уште три улици во Штип ќе добијат нов асфалт. Локалната самоуправа интензивно работи на инфраструктурно уредување, особено на најоштетените улици во градот. Денес е ден за асфалтирање на улицата Вита Попјорданова, проект вреден 1,8 милиона денари, значи некаде до половина ќе има нов асфалт, а оној дел кој што е познат со коцка ќе биде пререден со цел истата да биде дотерана во соодветна состојба. Исто така е ден и за асфалтирање на улицата Џемал Бијадик, проект вреден 950.000 денари. Новиот асфалт на овие улици најмногу ги радува околните жители, кои реконструкцијата ја чекаа со децении. Одлично е, ова е до сега од книшка да е, ново да е направено за овај реон, требаше да се направи. Ваа е убаво што се прае, се убаво, ма и човеци треба да стават од овие, од Исар, за да може овие учениците, многу штета прават. Гледај, се е хартија, погледни наоколе шо е. Освен на овие две, од денес се работи и на улицата Сремски фронт. Денес завршија подготвителни активности и веќе е отстранет стариот слој асфалт. Од кружниот тек кај некогашен Базалт, па се до новата спојка кај Дузлак. Ова е проект вреден 4,4 милиони денари, инаку изведувач на градежните работи ќе биде скопската фирма Ескаватори МК. Патот ќе биде со должина, односно сообраќајницата е со должина од околу 1,5 километри и широчина од 7 километри. До крајот на годинава, Општина Штип планира асфалтирање на вкупно 16 улици во градот. Претходно, секаде каде што е потребно, Исар ќе постави нова водоводна и канализациона мрежа.